Sad smo na početku faze pilotiranja. Ono što želimo pilotirati je model personalne asistencije koji smo razvili. Sega sme na početna ta faza od pilotiranje to, a ona što sakame da go pilotirame je model na personalna asistencija koju što go razvivame vo sklop na projektot i koji se nadivame deka ke zažive i ke stane dostapen vo dogledno vreme za licata so invaliditet vo Македонија. Пилотирањето започнува со тренинг, бидејќи мислиме дека е важно сите кои што ќе бидат вклучени во проектот персонална асистенција, да ги добијат основните информации за моделот кој го развивме. Што е персонална асистенција? Кои се критериумите? Што лицата со инвалидитет можат да добијат со таа услуга? Како, на кој начин? Кои се персонални асистенти и на крајот на краиштата? Како тие можат да го подобрат својот живот ако користат една таква услуга? А какво е споредбата ако се направи со другите соседни земји? Дали тие веќе го користат овие лични асистенти? Така е. Могу речи оно што ја имам по своим така е. Сознанима. Можам да го кажам она што е според моите сознанија и во Хрватска, и во Србија, па и во Босна. Постои услугата персонална асистенција на различни нивоа. Значи, не е се уште нито една од тие земји постигнала ова да биде законски и финансиски регулирано и услугата да биде достапна на голем број лица со инвалидитет. Меѓутоа, во секоја од овие три земји, таа услуга е во процес на пилотирање или во фаза на развивање и подобрување на услугата која што е предходно развиена. Во моментов во Хрватска повеќе од 1000 луѓе добиваат лична асистенција. Започнаа со луѓе со физички инвалидитет, меѓутоа и веќе и слепи лица, како и лица со интелектуална попреченост, па дури и потешка, можат да добијат таква услуга. Она што е важно да се каже за нашиот тренинг овде во Струмица е дека се одвива под мотото «Ништо за нас без нас». Вклучени се 9 лица кои во фазата на пилотирање на проектот имаат физички инвалидитет, нивните асистенти, но и представници на општината. Исто така, вклучени се лица од Агенцијата за вработување, како и Сдруженијето Мобилност, кој ќе биде сервис провайдер во Струмица, а може би еден ден и пошироко за целиот регион. Она што е важно да го добијат како информација, сите кои што се вклучени, е дека нема посебно да работиме со лицата со инвалидитет, а посебно со останатите вклучени, туку сите заедно за да можат меѓусебно и да дискутираат, да даваат своји предлози, како тие би сакале да изгледа таа услуга, односно што мислат дека од предложеното треба да биде подобро и унапредено. Очекуваме по завршувањето на тренингот кој што трае овие 2 дена, да започнеме со пилотирање, да процениме колку на од вклучените им е потребна асистенција, на кој начин ќе се одвива. И при тоа, стручњаците кои што се ангажирани во овој проект ќе пружат поддршка и за време на проценката, и за време на пилотирањето на самиот проект. Уклучим корисницима колко е потребна асистенција, на кој начин ќе се она одвијат и при том ќе стручњаци кои су запослени на овом проекту пружат подршку за време и сами процени и после у наставку пилотирање.